Dodržujte prosím izolaci v případě, že jste pozitivní na COVID-19. Ova video na Češko to ministerstvo za zdravstvo treba da služi jako predupredovanje do lugeto za to, koliko lesno se širi virusot na COVID-19. Стапката на новоинфицирани во Чешка моментално е една од највисоките во светот, исто како и бројот на починати. Чешкиот министер за здравство вели дека луѓето не ги почитуваат мерките за превенција и ги игнорираат рестрикциите. Но еден од владините советници за пандемија оценува дека му изгледа како владата да се откажа од битката против COVID-19. What I see on the ministry is kind of a resignation, like, okay, well, let's see what happens. We everything we do, the people don't obey. Властите аргументираат дека има исти мерки како во Австрија, но оти чесите не ги почитуваат, па затоа е така како што е. Кога почна пандемијата пред една година, Чешка реагираше веднаш и примени строги рестрикции. Границите беа затворени, улиците испразнети, па ширењето на вирусот беше сведено на минимум. Во август, за време на форумот во Блет, Словенија, чешкиот премиер Андреј Бабиш ја наведуваше неговата земја како модел за останатите држави. My profession is businessman, crisis manager, actually prime minister of Czech Republic. I won 6-time elections. And we have results before. Best in COVID. Чешката влада летото ги укина мерките. Луѓето се опуштија и мислеа дека пандемијата е помината. Но од октомври вирусот почна повторно да зема замав во земјата и тоа рапидно. Па повторно беа воведувани рестриктивни мерки. Чешката влада ги олабави мерките пред Божич, но само по неколку денови повторно мораше да ги заострува. Деновиве има рекордни бројки на новоинфицирани. Германија речиси целосно ја затвори границата со Чешка, а на 24 февруари премиерот Бабиш соопшти дека болниците се преполни. Е потреба ти опатрени зменит, сприсните, протоже поку то не уделаме, так скутешне приште 2 тидни, 3 тидни нас чекај обровске проблеми в нашем здравотництві. Е нутне то уделат, протоже в обачнем případе би настала в наших немоцницих тотални катастрофа. И вакцинирањето во Чешка оди многу бавно, а системот за следење на заразените не може да постигне со оглед на големиот број на пациенти. Покрај британскиот сој на COVID-19, во Чешка се регистрирани и случаи на јужноафриканскиот, против кои и вакцините се помалку ефикасни.